Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате нов асфалт до Радожда, но и нов асфалт од Калишта до Струга, инфраструктурни зафати во Струшко. Значајни откритија пронајдени на археолошки локалитет кај Горна Порта, акција за спречување на трговија со друга и психотропни субстанци. Гостин во дневникот на регионалната телевизија О2, портпаролот на секторот за внатрешни работи од Охрид Стефан Димовски. На 56-то издание на фестивалот Охридско лето, драмската представа продолжува со представата Спободалената локомотива. Во сабота на патеката Климе Савин ке се плива 30-тиот пливачки маратон. Во дневников детали за јубилејното издание на Охридскиот пливачки маратон. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои што го одбележаа денешниот ден. Нов асфалт до Радожда, но и нов асфалт од Калишта до Струга. Вредни археолошки артефакти пронајдени кај Горна Порта. Покрената истрага за бродската несреќа во Грција, при што загинаа 4 лица. Останете со нас, почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Ветено, реализирано, нов асфалт до Радожда, но и нов асфалт од Калишта до Струга. И покрај тоа што според првичната програма најавата за асфалтирање на патот од Калишта до Струга, требаше да се реализира до нова година, сепак жителите од Калишта веќе од денеска ќе газат по нов асфалт. До Радожда ќе се стигнува по нов асфалт, асфалтирани и последните 500 метри од патот кој што вода до многу посетуваната и привлечна за туристите Радожда. Покрај досегашните инфраструктурни зафати и новиот асфалт кој неодамна беше поставен од влезот на Струга до хотелот Бисер, асфалтирани и последните 500 метри. Овие 500 метри последни ќе видов. Председателе, овде дополнително цело време асфалтираме, ја како пола од овој креда сум. И помагам кој што можам. Сега нели се договоривме да почнеме оваа година и Требениште Калиште. Пред некој ден што зборевме да го вметнеме преку Македонија пат. И тој ќе го направиме и ќе гледаме секде каде што уште еден пат дополнително асфалтираме. Пред неколку дена мислам дека Елен Камен се асфалтираше. И тој беше плюс и уште еден потек. 300 метри. Другиот дел секде каде што може. Сега го минав патот. Џам. Да, има уште неколку. Има на едно место така раскршено малку. Не раскршено, него како да е крпено, па така. Веројатно тој дел не е завршен. Иначе најголемиот дел од патот е и квалитетен, пред се. Да, добро е направен, точно. Друго, го поминавте од влезот на Струга кај кружниот тек, па се до Бисер де факто до Калиште, тој е лош и тој се договоривме да го правиме. Кога ќе почне тој? До крајот на годината да го завршиме. Ќе биде порано, ама да завршиме процесот. Ние викаме до крајот на годината, ама ќе гледаме порано, добро? Ова ветување беше дадено на 24 јули годинава при посетата на председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски и министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски на Радожда. Со благодарност од целото село, во име на целото село, до владата што ни овозможи нов асфалт. Имавте ли досега проблеми, имаше многу дупки по овој патен правец? Да, имаше. Баравте да се спрега? Баравме често, имаше и многу незгоди. Имаше и, да, дупки нормално и се од кој се напре асфалтот, значи е побезбедно за возење. Сега личи Струга како ветија дека ќе го направи. Барго ветија и барго исполнија. И покрај тоа што тогаш беше кажано дека зафатот треба да заврши до крајот на годинава, Министерството за транспорт и врски смогна сили и овој инфраструктурен зафат да го заврши многу порано преку програмата за обнова и развој на патната мрежа преку Македонија пат.
Стручните екипи на Заводот за заштита на спомениците на културата и музеј Охрид во текот на годинешните истражувања досега имаат откриено 85 гроба, од кои 12 гроба кои што датираат од македонско-хеленистичкиот период, односно некаде од 3. и 2. век пред нашата ера, а останатите се од османлискиот период, од периодот на 15. до крајот на 18. век. Хеленистичката некропола има богати наоди од злато, стаклена, паста, бронза и парчиња килибар, а додека гробовите од доцно средновековниот и османлискиот период не изобилуваат со многу наоди. Археолошките истражувања на локалитетот Горна Порта продолжуваат до крајот на септември годинава. На локалитетот Горна Порта за прв пат беа откриени најстарите погребувања, а во еден од гробовите беше пронајдена златната маска, златната ракавица и уште 70-тина други златни, сребрени, бронзени, килибарни и други предмети. Во текот на годинешните истражувања, до сега откриени се 12 гробови кои датираат од македонско-хеленистичкиот период. Хеленистичката некропола има богати наоди од злато, стаклена паста, бронза и парчиња килибар, што во тоа време биле прилична редкост и скапоцена роба, зашто на овие простори ја немало и се носела од Скандинавија, вели дипломираниот археолог Стојче Балески. Кај женските покојници, дел од накитот, златен или од стаклена паста, бронза, кај машките покојници, дел од војничката опрема, ножеви, копја, како и садови за секојдневна употреба, керамички или од бронза, амфори, унгвентариуми, амфорискоси. Покрај овие на овај терен пронајдени се и околу 100 гробови од доцно средновековниот и османлискиот период, кои, како што вели Балески, за разлика од хеленистичкиот период, овие не изобилуваат со многу наоди. Пронајдовме голем број на гробови од доцно средновековниот и османлискиот период, околу 100 гробови. Тие гробови се карактеристични тоа што немаат многу наоди. Многу поретко некој прстен, обетка, но главно се посиромашни спрема хеленистичката некропола. Просторот исто така изобилува и со многу нумизматичен материјал, со монети со распон од 3. век пред новата ера до 19. век од нашата ера. Оделението за недозволена трговија со дрога при секторот за внатрешни работи од Охрид во изминатиот период спроведе акција за спречување на трговија со дрога и психотропни субстанци. За таа цел на подрачјето на Охрид бил извршен преглед на повеќе лица. Бил вршен претрес на дом и помошни простори на едно лице и неколку патнички моторни возила. На повеќе датуми, да речам и во повеќе денови, се спроведуваше акцијата на секторот за внатрешни работи. Кога истата беше спроведена и што беше пронајдено? Во дневникот на регионалната ОДВА телевизија разговараме со портпаролот на секторот за внатрешни работи од Охрид, Стефан Димовски. Добар ден, добро дојдовте. Добар ден, благодарам на вашата покана. Како што веќе кажавме, акција на СВР за спречување на трговија со дроги и психотропни субстанци. Кога се спроведе овие акции? Затоа што гледаме дека имало на 31. на 1. така, по повеќе денови. Да, практично, да, борбата против дрогата и во таа насока сите активности што се преземаат во континуитет ги спроведуваат полицијските службеници. Ова што кажавте на 31. минатиот месец и на 1. овој месец практично беше едно заокружување на неколкуте активности кои што полицијските службеници, односно инспектори од Оделението за недозволена трговија го реализираа токму на овај датум на неколку локации во градот. Оно што е карактеристично е дека практично се покажува дека имаме овај присуство на разни видови дроги на подрачјето, дека во овој летен период имаме нагласено присуство на туристи од други места кои што исто така носат со себе одредени наркотични средства. И независно од каде се наоѓаат, ние го работиме она што е наша работа, наша обврска, а тоа е сузбивање на наркокриминалитетот. Имаме прилично успех. Ево, конкретно, на овие два датуми, во овие две акции, имаше пронајдено амфетамини, во прашање беше рачно изработени цигари, джоинти, пронајдени. Понатаму имаше исто така и неколку други видови на дрога, но, како што спомнав, целта е да се пронаоѓаат ваквите предмети и да се ефектуираат со поднесување
на соодветна пријава. Практично на овај начин пораката е дека во континуитет работиме на сузбивање на наркокриминалот. Така, во билтенот кој што го објавивте веќе, јасно и прецизно е кажано дека дел од лицата се од Штип, од Куманово, има ли од Охрид? Токму така, неслучајно спомнав дека во летниот период се зголемува присуството на пронајдени опојни средства, на пронајдена дрога, разни видови и така натаму. Значи, во таа насока не имаме и наркозависници кои што се од нашето подрачје, од Охрид и Струга. Практично со нив ние во континуитет работиме во текот на целата година. Секако дека сте информирани за секоја пронајдена дрога, за секоја поднесена кривична пријава во таа насока. И она што е покарактеристично е дека во овие неколку активности последни што ги реализиравме, пронајдовме, евидентиравме наркозависници од овие 2-3 града, но и од неколку други градови, од Скопје и од други градови во Република Македонија. Така, комплетирана ли е документацијата, поднесени ли се соодветни пријави? Да, она што е постапка што мора да биде реализирана согласно сите законски нормативи е дека пронајдените опијати, пронајдената дрога, пронајдените други средства се одземаат, се издава потврда за одземени предмети и понатаму се носат на вештачење во Министерството за внатрешни работи во Скопје, од каде што после добиените анализи и извештај се поднесува пријава. Во овие 2-3 случаи практично се завршени со поднесување на пријави и она што исто така важно е дека речиси на сите забави под поголем формат кои што се случуваат во градот има наши инспектори кои што стрикно се тука со цел да работат, да преземаат мерки во делот на сузбивање на наркокриминалитетот и во таа насока за жал се зачестени овие настани со пронаоѓање на опојни дроги и со одземање на истите и секако со поднесување на пријави. Да кажам дека оваа активност е една од нашите обврски законски, тоа го знаете, но она што посебно не радува е присуството на дрога, посебно кај младите, и од таа гледна точка СВР Охрид и на превентивен план презема повеќе проектни активности со цел за познавање на младата популација, за злото наречено дрога, за сите негативни ефекти, нуспојави кои што се ефектуираат врз организмот во најлоша смисла на зборот. Така, верувам дека акциите на СВР против ова зло продолжуваат и понатака. Како што веќе кажавте, вие обично делувате и превентивно пред да преидете на она репресивното, така да се надеваме дека продолжувате во текот на годинава. Ке го искористам вашето присуство и гостувањето во регионалната одва телевизија да отвориме накратко уште една тема. Тоа е она што во летниот период очекувано многу поголем проток на собрак имаме со мотори и со моторчиња, но за жал еве имавме и со фатални последици. Еве неодамна имавме два смртни случаи токму поради возење мотор без кацига, значи неприлагодена брзина на патот, значи непочитување на правилата во сообраќајот. Денеска имавме уште една сообраќајна несреќа токму на туристичка. Еве од режија ќе ни пуштат и кадри, може да ги видиме. Значи се делували, како делувате во овој случај, се казнували оние кои што не носат кациги, што, еве, ги гледаме во моментов кадрите од денешната несреќа. Еве, може ли конкретно со ова да започнеме? Значи, кои беа причините за самата несреќа? Се направи ова сообраќајна незгода се случи на булевар Туристичка во близина на основното училиште Григор Парличев. И учесник е еден моторциклист, значи еден возач на моторцикл, кој што има удрено во паркирано патничко возило, значи во паркиран автомобил. Веднаш на местото на настанот помогнале луѓе, пристигнала и полицијата, сообраќајната полиција, и веднаш возачот на моторциклот е префарлен во општата болница во Охрид, во одделението за хирургија, каде што му е пружена необходната медицинска помош. До овој момент неам информација за карактерот на повредите, значи дали станува збор за лесни или тешки телесни повреди, но во секој случај увидот кој што беше во тек и во моменти кога и вашата телевизиска екипа беше таму, а по овластување на јавниот обвинител ке ги утврди причините, значи дали
моторциклот, односно возачот, управувал со поголема брзина од дозволената, дали разговарал на мобилен телефон, дали управувал под дејство на алкохол и се она што предходело на овој фатален момент кога удрил во патничкиот автомобил и паднал на коловозот. Да, оваа несреќа беше околу 13:30 чинам, но во 16 часот веќе имавме уште една совраќена несреќа кај Долнала Кочери, како жена исто така со мотор удира во банкина. А причините? Може ли да се лоцираат причините? Да, секако дека кога станува збор за овој феномен на зачестени собраќајни незгоди на моторцикли и последиците кои што во таквите случаи моторциклистите ги имаат по себе, секако дека мора да се осврне целосно и на сегментот на вниманието, односно невниманието на самите возачи. Никако не можеме да се абстрахираме од овој момент и токму во оваа насока СВР Охрид, но и Обштинскиот совет за безбедност, еве да го споменам бидејќи и Советот, аналогно на својата програма, превзема низа превентивни мерки за зголемување на свеста и совеста за безбедно управување на моторцикл. Тоа значи дека секогаш укажуваме на потребата од внимателно возење, почитување на собраќајните правила и прописи, носење на заштитна кацига, незборување на мобилен на моторцикл и воопшто при управувањето на автомобилите и на другите превозни средства, почитување на сигнализацијата, почитување на движењето, на првенството на движење на другиот учесник во сообраќајот. И во таа насока ние превземаме еден широк спектар на мерки. Укажуваме, советуваме, не казнуваме се до онај момент додека на вистина има флагрантно кршење на одредбите на Законот за безбедност во сообраќајот. Значи, толеранција нула, ке повторам, сообраќајната полиција има во случај на управување под дејство на алкохол или под дејство на психотропни субстанции. Се она што е надвор од овие два моменти, како причина за случај на сообраќајна незгода, може да биде предмет и на совет, и на укажување на полициските службеници кон моторциклистите, кон возачите на патнички на други моторни возила. И не е поентата секогаш да се казнува учесникот во сообраќајот. Јас сум слушал безброј размислувања од одредени учесници кои што кажале дека самото укажување на полицајецот кон мене беше можно ефектно и поефектно него да сум бил казнен. Значи, тоа го знаат и полицијските службеници. Не е целта само да казнуваат. Целта е и на овој начин да придонесат за зголемување на степенот на безбедност во сообраќајот и секако на зголемување на свеста и совеста кај поединците учесници. Так, но, еве, генерално, се почитуваат ли правилата од оние кои што возат мотори, се носат ли кациги? Знаете како, значи, секое правило има исклучок и нашата цел е ова правило и сите останати правила максимално да се почитуваат. Кај оние исклучоци, кои што се евидентирани и се забележани од полициските службеници, делуваме на овој начин на кој што спомнав. Значи, со совети, со превенција и секако со репресивно делување во случај кога нема друго решение, односно кога ќе се евидентираат и ќе се констатираат управување на автомобили, на мотори и така натаму под дејство на алкохол. Тука ќе споменам уште еднаш, апсолутно нема простор за никаква дискусија понатаму и тоа е основната работа на полициските службеници да ги казнат ваквите случаи. И тоа е една од мерките законски кои што ги има како овластување полицијата и секако треба доследно да бидат применувани. Господине Димовски, благодарам што бевте гостин во Дневникот на регионалната ОДВА телевизија. Ние продолжуваме понатака со работка да со вас продолжува на времено да ги информираме гледачите на регионалната ОДВА телевизија. Да, ви благодарам и секако дека упатувам апел еве од тука до сите учесници во сообраќајот да се почитуваат сообраќајните правила и прописи и да се внимава во сообраќајот. Ви благодарам уште една за гостувањето во Дневникот. Во Центарот за култура Григор Паличев вечерва со почеток од 21 часот продолжува драмската програма на овогодинешното 56-то издание на фестивалот Охридско лето со представата Спободалената локомотива на Станислав Игнасиј Виктиевич во режија на Јарне и Лоренци.
Драмската програма на овогодинешното 56-то издание на фестивалот Охридско лето продолжува со представата с побудалената локомотива на Станислав Игнаси Виткиевич во режија на Јернеј Лоренци, а во изведба на Словенечкиот народен театар Драма од Лјубљана. Станува збор за обработка на еден од класиците на 20-тиот век, драмата с побудалената локомотива на Станислав Виткиевич, кој важи за еден од најкомплексните автори на полската и светската авангарда. Спобудалената локомотива е напишана во 1923 година и е една од најкратките, но најмокни драми каде на еден необичен и многу духовит начин ги резимира неговите уметнички и филозофски пребарувања. Виткиевич е автор кој што делува и работи во почетокот на 20-тиот век, или би рекол е автор помеѓу двете светски војни, еден од најголемите драматичари во историјата на светската драматургија, филозоф, сликар, фотограф, човек чии дела многу ретко се поставуваат во светот, а посебно во овие простори. И токму заради тоа, спобудалената локомотива во режија на Јернеј е навистина, би рекол, бисер за сладокусците на театарската естетика. Јернеј Лоренци е роден 1973 година во Марибор. Добитник е на бројни национални и меѓународни награди за својата работа, вклучувајќи и три во Марибор, и тоа за најдобар режисер, како и три гран-при награди на Мариборскиот театар за најдобра представа. Во моментот е виш предавач на Академијата на театар, радио, филм и телевизија во Лјубљана, каде што предава актерство и режија. Движењето на локомотивата или бревтањето на локомотивата е доловено преку клавирот на оваа драма. Доловено е со динамиката на актерската игра, на виртуозноста на музиката и специфика која е незаменлива. Не, главна поанта е у томе што... Па главната цел е во тоа што две индивидуи одлучиле дека треба да патуваат со воз до крај и да не застанат, па што ќе биде, нека биде. Е тука ние одма се запрашавме, како сега да ја поставиме сцената? Би било глупаво ако поставевме локомотива. Тогаш дојдовме до сознание дека поентата на спобудалената локомотива е токму ритамот на музиката и актерската динамика. Јас од мал сум љубител на возови и тој некој дух кога си во нив што не ти дава да се брзаш, тоа чувство на слобода кога си во него, знаејќи дека не може ни лево ни десно, и во тоа чувство во кое си закочен има нешто исконско, слободно и на моменти романтично за мене. Еден од главните актери во оваа драма е Јенес Шков, најнаградуван актер и виртуоз на клавир, кој смета дека младите актери како Алјаш Јованович и Тина Врмњак донеле свежина што од поодамна недостасувала. Исто така, една од главните улоги во оваа драма ја има актерката Маја Север, која игра улогата на Софија Танзер. Спобудалената локомотива ќе се игра вечерва во Центарот на култура Григор Прличев со почеток од 21 часот. Во сабота на патеката Климе Савинки се плива 30-тиот пливачки маратон. Финишираат подготовките за најзначајниот спортски настан не само во Охрид, туку и во земјава. Денеска се одржа и состанок на кој што се кажа дека вкупно 17 пливачи ќе пливаат годинава, од кои 9 во машка и 8 во женска конкуренција. Повеќе детали кои ќе се спроведат годинава во линковското вклучување од градското пристаниште. На линк треба да имаме колешката Елизабета Јовановска Плевнароска. Бети, дали се слушаме? Да, Тања, токму како што кажавте, на 20 август по 30 пат ке се одржи Охридскиот пливачки маратон. На истиот ке настапат 17 пливачи, од кои 8 во машка и 9 во женска категорија, што за прв пат се случува после 30 години да имаме повеќе во женска категорија пливачи. Околу организацијата на оваа манифестација ке заознаеме нешто повеќе од мојот разговор со господинот Коста Карадимче, председателот на Сојузот на спортови од Охрид.
Добар ден, господине Карадимче. Пред се, како течат, веќе се прикрај подготовките за маратонот. Што се ќе има, што се ќе се понуди на охридската и иностранската публика овај овогодишниот охридски маратон? Добар ден, пред се. Годинешниот маратон, како што рековте, е 30-ти поред во организација на Привачката Федерација на Македонија. Покровител на овој маратон, како и предходните, е председател на државата, господин Ѓорѓе Иванов. А технички организатор и спонзор на техничкиот дел е Општина Охрид. Сојузот на спортови на Охрид се јавува како технички организатор на делот од патеката, Најважниот дел фактички од надпреварувањето, заедно со два клуба кои се членки на Сојуз на спортови на Охрид, Кајак Кано клубот Стармецот Охрид и Едричарскиот клуб Стармецот Охрид. Сакам да кажам дека подготовките се во завршна фаза и ги финираме, ги договараме последните работи кои што мора да бидат изфилтрирани. Дел од гостите веќе пристигнуваат, спливачите, делегатите кои се од ФИНА се веќе пристигнати. Делегацијата од Привачката Федерација на Македонија исто така е во Охрид. Ние денеска имавме, баш од теков на денов, еден завршен разговор и завршно договарање со сите чинители на кои се организатори на оваа манифестација. Значи, покрај овие организатори, тука морам да ги напоменам дека како главен помагател и организатор е езерската полиција, значи МВР, армијата на Република Македонија, капетанија на пристаништа на Македонија, кои што се секупат составен дел на еден ваков настан кој што се случува на вода. Друго да напоменам дека пливачите кои што се оваа година во пливачката конкуренција за машкиот дел, нажалост во женскиот дел немаме ни една македонка, а во машкиот дел баш нашите пливачи се фаворити за победа оваа година. Тоа пред се ланскиот победник Евгений Попацев. Дали, од каде се доаѓа надпреварувачи, значи од кои земји ќе имаме учесници оваа година? Имаме учесници од 9 држави, што е исто добро. Најповеќе има надпреварувачи од Аргентина, потоа се од Македонија, имаме од Италија, од Германија, имаме од Бразил, Венецуела, од Чешка и од Русија. Од Русија ни доаѓа две пливачки, значи ето едно дополнување. Трката ќе биде стандардно на патеката, која ние имаме крстено и се вика Климе Савин, по позначиот наш пливач од Охрид, во должина од 30 км, почнувајќи со стартот од Свети Наум до градското пристаниште во Охрид. Очекуваме, према прогнозите, убаво време дента и дека пливачите некаде после 15 часот ги очекуваме да почнат да пристигнуваат на градското пристаниште и во исто времено повикувам да со поголем број граѓани од Охрид и гости излезиме да ги пречекаме и да ги поздравиме бурно на своите напори што ќе ги направи новие 30 км. Тања, тоа беше се од ова јавување, доколку има некои прашања за мојот соговорник. Да, бити, ако може само уште до твојот соговорник, само едно прашање. Годинава знам дека ќе има и некоја новина во пливањето. Значи, маратонците ќе пливаат многу блиску до самиот кеј, онаму каде што ќе бидат капачите по охридските плажи, па ќе може многу јасно да ги гледаат. Може ли само за ова да се прокоментира нешто од господинот Карадимче? Така. Од студија имаме прашање, бидејќи оваа година имало некоја новина, пливачите ќе пливале многу блиску до обала, па овие кои ќе бидат луѓето на плажите ќе имаат можност од поблиску да ги гледаат. А да, точно тоа. Оваа година се изборивме покрај сите забрани кои што ги добио Охридското езеро за пловење на пловните објекти блиску до обалата оваа година за време на трката. Конвојот од трката ќе помине многу блиску покрај обалата, така да ќе имаме неколку ударни точки и можам да ги наведам сега точно, каде што публиката ќе може од самата обала да ги гледа над преварувачите на некое расстојание меѓу 20 и 50 метри. Тоа е пред се на плажата Љубаништа ќе биде. Наредна локација ни е кај Свети Заум, тука исто многу блиску покрај обала ќе поминат. Трпејца ќе бидат спустени покрај самата обала. Градиште
на две локации, значи на почетокот на кампот, одма после заливот на Коските, ќе има една локација каде што многу блиску ќе поминат пливачите, другата ќе е малата црквичка, кај плажата, кај градиште. Потоа ги очекуваме блиску да поминат кај хотелот Десарет. И веќе наредна точка блиску каде што ќе бидат, ќе биде Метропол, хотелот Метропол. Убава точка за гледање ќе биде исто во Свети Стефан, на самата плажа некаде во близина на Горица Трета, што ја викаме ние популарно меѓу Топоганот и крајот на Горица Трета. И интересна точка ќе биде кај црквата Свети Јован Канео, а за последна точка пред целта, најубава точка за гледање ќе биде пред финишот на крајот од Мазија. Значи на крајот од шеталиште во Покрајзеро, пливачите ќе поминат 20 метри од обалата. Значи ќе има перфектно, баш најдобрите ќе можат од самата обала да ги видат. Секојпат конвојот ова година е така испланиран да покрај обала најблиску плива пливачот, па потоа да биде чамецот, па безбедносните чамци и сето тоа. Значи пливачите да бидат секојпат на поглед на публиката. Така, значи, уште еден апел само ќе пратиме до сите охријани и гости кои сакаат да го гледаат овај охридски популарен маратон, да дојдат на 20 август тука на градското пристаниште и да ги пречекаат сите оние кои ќе стигнат на целта. Ти благодарам, Бети, за ова линковско вклучување и за информациите кои што ни ги сообштивте во ова прво издание на Дневникот на Регионалната ОДВА телевизија. Јас тука само ќе надополнам дека Регионалната ОДВА телевизија е медиумски покровител на Охридскиот пливачки маратон, така да секојдневно ќе ви информираме за сите новини, се додека трае организацијскиот дел, а во сабота секако со линковски вклучувања од самата патека, оваа 30 километарска патека и од самото пристаниште. Останете со Регионалната ОДВА телевизија и бидете секогаш во текст со она што е ново во градот. Ние продолжуваме понатека со спортските вести. Во Охрид во тек е најквалитетниот фудбалски турнир во мал фудбал на овие простори, Климент Колевски, на кој што оваа година учество зедоа 26 екипи од повеќе градови од Македонија. Екипите се надпреваруваат за награден фонд од 300.000 денари, од кои што 150.000 се за екипата која што ќе го освои првото место. Започна возбудувањата на најквалитетниот турнир во мал фудбал во Охрид, на кој оваа година учество зедоа 26 екипи од повеќе градови од Македонија. Ова е второ издание на турнирот, кое со меморијален карактер, а е во чест на нашиот другар Климент Колевски, изјави Ристе Петрески, еден од организаторите. На годинашниот турнир учествуваат 26 екипи, кои што се распоредени во 6 групи. 4 групи имаат по 4 екипи, а останатите 2 се со 5 екипи. Да, наградниот фонд изнесуваат 300.000 денари, од кои што првата награда е 150.000 денари, а останатите се распоредени за второ, трето и четврто место. Петрески воедно ги покана и сите љубители на фудбалот да присуствуваат на теренот со вештачка трева и да уживаат во фудбалските мајстори на играчите, кои се дел од овој суперквалитетен фудбалски турнир. Синоќе на вториот надпреварувачки ден се одиграа два надпревари кои понудија голема доза на возбудување. Тврд и неизвесен меч одиграа Еко Шпар и Арсенал Охрид, кој заврши во корист на зелените со 2:0. А Кафе Барот Ла Тераса во ефикасен меч со 5:1 го совлада тимот на АСМ Рача. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува графички приказ на временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на Дневникот. Останете со ОДВА телевизија и имајте пријатно попладне.